Јас сум прасето Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасенцето Пепа. Божиќината претстава на господин Компирко. Божиќе и Пепа, заедно со нејзините другарчиња од градинката, оди во театар за да ја гледа Божиќната претстава на господин Компирко. Стигнавме! Погледнете, тоа е Божиќното зеленчуково семејство. Господин Компирко! Госпоѓа Морков. Слатката брсница. Малиот прокењ. Еве ги вашите билети. Најдете ги седиштата според броевите кои ги имате. Еве го моето седиште, број 5. 6, 7, 8, 9, 10. Побрзо, деца, претставата ќе почне. Мадам Газела, морам да одам во тоалетот. О, Педро! Извинете, о, извинете, благодарам. Ајде брзо, Педро! Јас никогаш не сум била во театар. Возбудливо е, нели? Извинете, благодарам. Шш, деца, сите бидете тивки. Каква е таа музика? Почнува претставата. О, извинете сите. Тоа не е почетокот на претставата, се слушаат звонење на телефонот на мадам Газела. Уау! Чиј е тој телефон? Сега навистина почнува претставата. Добре дојдовте во Божиќната претстава на господин Компирко, каде магијата на зеленчуците никогаш не престанува. Здраво, деца! Јас сум господин Компирко. Ова е госпоѓа Морков. Ова е брусница. А ова е, претпоставувам, на сите вашиот омилен малиот прокељ. Каде отиде малиот прокељ? Мал прокељ, каде си? Каде си? Оу! Можете ли да ни помогнете, девојчиња и момчиња, да го најдеме? Да! Да! Ако го видите некаде, извикајте: „Еве го малиот прокељ! Еве го малиот прокељ!“ Токму така. Кога ќе го видите, викнете така. Еве го! Малиот прокељ! Еве го! Зад вас! Зад вас! Каде? Зад вас! Ете го! Ете, позади вас! Позади вас! Не можам да го видам. Тие не се многу добри во барање, нели? А тука си бил ти, непослушен мал прокељ. Јас сум магичен морков. Погледнете, деца, можам да летам. Има жица која ја крева нагоре. Можам да ви исполнам една желба. Што посакуваш? Сакам да имаме божиќна елка. Твојата желба е моја заповед. Сега ние можеме да ја пееме нашата божиќна песна. Дали би сакале да ја слушнете, момчиња и девојчиња? Да! Тоа беше сѐ. С Богом, деца, среќен Божиќ! Среќен Божиќ на сите! Ова беше некако кратко. Чекајте! Чекајте! Има уште едно изненадување. А, една многу важна личност дојде да ве види сите вас. Хо-хо-хо. Дали можете да погодите кој е тоа? О-хо-хо. Тоа е кралицата! Тоа е Дедо Мраз! Ура! Здраво, деца! Дали сте биле сите добри? Да! Дали сите сте ги миеле забите редовно? Да! Дали сте ја чистеле својата соба? Многу добро! Хо-хо-хо! Среќен Божиќ! Сега да ја запееме нашата божиќна песна. Да! Sweet little sprouts on the Christmas tree, potato